Младите на дом активно земаат учество во борбата за намалување на загадувањето на воздухот. Бараме три мерки кои треба да се применат на национално ниво, кои ќе влијаат врз загадувањето на воздухот и во Битола. Прво, финансиска помош во облик на субвенции за оние кои поради лошата финансиска состојба мораат да потребуваат отпадни материи кои го загрозуваат здравјето на граѓаните. Пред се мислиме за субјектите кои за добивање на топлина користат прегрејани од отпадни масла, лакиран обоја мебел, пет амбалажи. Второ, пуштање во повторна употреба на Битола 1 и 2, тоа се мерните станици под Министерството за животна средина. Трето, бараме од Министерството за здравство да обезбеди мобилен апаратор и за Битола, кој ќе обезбеди анализа на квалитетот на воздухот и наоѓање на тие што го загадуваат. Воедно, ја поздравуваме одлуката на градоначалникот на Битола, Владимир Талевски, да објави тендер на кој ќе се најде специализирана агенција која ќе прави анализи кои се причинителите за загадувањето на воздухот во Битола. Затоа ние модом, поддржани од дом, се залагаме за намалување на загаденоста на воздухот преку подигање на зелени површини во и околу градот. Со поддршка за заштита на шумите и шумските ресурси, мобилност во спречување на шумските пожари, подигнување на нови паркови, модом предлага екопатрули кои ќе имаат надлежност за мониторинг на објектите,